Гледате вестите на Сител. Во студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерен преглед на најважните вести и теми на денот. Доналд Трамп го шокира светот со воведените царини. За Македонија воведени се 33% царина. Слични царини има и за другите земји од Западен Балкан, освен за Црна Гора, Косово и Албанија со по 10%. My fellow Americans, this is Liberation Day. Трамп ги воведе долго најавуваните царини на реципроцитет за 185 држави од светот. Најниската е 10%, највисоката е 50%. April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed. 33% царина за производите кои од Македонија ќе се најдат на пазарите во САД. Причината за тоа, според Белата куќа, е што македонските царини за американските производи биле 65%, иако нема објаснување од каде им е таа бројка. Тарифи добија и земјите од регионот. За српските производи во висина од 37%, за Босна и Херцеговина од 35%, но за Албанија, Косово и Црна Гора царините ќе бидат на најниско ниво од 10%. Најголемиот економски конкурент на САД, Кина, доби речиси идентични тарифи како и Македонија, 34%. Меѓутоа, Пекинг веќе има давачки од 20%, со што практично вкупните тарифи ќе достигнат најмалку 54%. Кина се спротивстави. Ставот на Пекинг е дека царините на Трамп сериозно ги прекршуваат правилата на Светската трговска организација и го оштетуваат мултилатералниот трговски систем заснован на правила. 打着对等的幌子，对包括中国在内的多国输美产品加征关税，严重违反世贸组织规则，严重损害以规则为基础的多边贸易体制。中方对此坚决反对，将采取必要措施。Ниту Европската унија не остане имуна. Производите од ЕУ кои ќе се најдат на американскиот пазар ќе бидат царинети со 20%. The global economy will massively suffer. Uncertainty will spiral and trigger the rise of further protectionism. ЕУ е подготвена да поддржи напори за промени на глобалниот трговски систем за да стане компатибилен за реалноста на глобалната економија, но најави одговор. We are already finalizing the first package of countermeasures in response to tariffs on steel. And we're now preparing for further countermeasures to protect our interests and our businesses. Трамповите царини веднаш се одразија на светската економија. Пат има на берзите во САД, но и во Азија, а реакции пристигнуваат од речиси сите светски лидери за влијанието на тарифите. Економистите од светот се загрижени, стравуваат од глобална рецесија доколку трговската војна ескалира. The last time trade war on this scale has happened was in 1930s. Exactly in 1930, it was Smoot-Hawley Tariff Act, and it led to a global recession worldwide. And if this trade war escalates, we could see a slowdown of the global economy on the scale of a global financial crisis of 2014. Најголемите трговски партнери на САД, Канада и Мексико се единствени кои беа изземени од одлуката на Трамп, но тие веќе добија тарифи од 25%. Трамп смета дека ваквата одлука ќе ги изголеми работните места во производство во земјата. Вели дека сите економски партнери наплаќале повисоки царини за американските производи и со овие тарифи ќе се намалела економската штета на САД од останатите држави. They charge us, we charge them less. So how can anybody be upset? They will be because we never charge anybody anything, but now we're going to charge. Даниел Василев, Сител телевизија. Директните негативни ефекти можеби нема да бидат големи, затоа што трговската размена со САД е мала, но индиректните нема да ја остават Македонија без последици. Од владата одговорија дека веќе имаат подготвен план за надминување на ситуацијата. Контактите со американската администрација се воспоставени и се ќе продолжат на високо ниво, а владата ќе работи на изнаоѓање решение и на спроведување на планот. Царините нема да имаат голем импакт врз нашата економија и затоа од владата побараат да не се паничи, ниту да се носат избрзани реакции и заклучоци.
Извозот не е толку голем, околу 110 милиони евра, меѓутоа секако ќе влие на одредени компании. Не очекувам дека тоа во моментов би го намалило доаѓањето, да кажам, на странски инвеститори, меѓутоа би рекла дека многу поголем е индиректниот ефект, односно ефектот кој што нашите компании го имаат преку извоз на одредени производи кон ЕУ и потоа извоз од ЕУ кон Америка. Исто така мислам дека ќе доведе до намалување на идни можни инвестиции од САЩ. Ефектите ќе бидат малце пролонгирани, очекувам да бидат во подоснежниот период. Мора веднаш да види, да речам, да направиме на кост-бенефит анализа. Соединените американски држави кажа дека оставаат простор доколку земјите реагираат не сега да ги зголемуваат царините, она што им е најавено, да речеме, од земји како Јапонија, Јужна Кореја, Европската унија, туку да ги намалат. Мислам дека е најдобро ние да видиме колку можеме она што ни се забележува дека е трговска бариера на нашиот увоз од Соединените американски држави да го намалиме, со тоа да го одоброволиме и тие веднаш да реагираат со намалување на царината. Тоа е можно. Формирање работни групи за реформската агенда и да се работи на консенсус за клучните прашања за државата и граѓаните е резултат на првата лидерска средба Мицкоски-Филипче од формирањето на новата влада. Мицкоски побарал од Филипче да се потруди да биде конструктивен фактор во определбата за промени, реформи и напредок, соопшти владата. За ДУИ средбата е погубна за албанците. Со договор за формирање на работни групи заврши 100-минутната средба меѓу лидерите на двете најголеми партии. Првиот човек во опозицијата средбата ја оцени како добра и конструктивна, коментирајќи дека премиерот го прифатил барањето на граѓаните реформската агенда да се турка со заеднички сили. Начално договоривме дека ќе работиме на начинот да формираме заеднички тела или работни групи во делот пред се на спроведувањето на реформската агенда. Значи, првичните закони кои што треба да стигнат во собранието, во делот на правосудството, нешто што ги тангира сите граѓани, понатаму енергетиката и некои работи во однос на стратешките движења и проекти во здравството. Ова е еден состанок првичен, ние се уште треба да видиме каква ќе биде таа методологија, да ја разработиме, меѓутоа мора да кажам дека има волја од двете страни. Беше истакната потребата да се работи на заедничката иднина за граѓаните, како и да се работи на консензус меѓу различните страни за клучните прашања за државата и добробит на сите граѓани, информираше владата во писмено соопштение по средбата. Неопходно е да се мобилизираат сите напредни поединци и структури кои можат да дадат придонес на патот за развој на земјата. Македонските државни интереси треба да бидат појдовната точка во разговорите за секое прашање, при што Мицкоски побара од Филипче да се потруди да биде конструктивен фактор во определбата за промени, реформи и напредок, се вели во соопштението од владата. Филипче рече дека очекува во процесот да бидат вклучени и останатите политички лидери кои преку експерти во работните групи ќе можат да предлагаат своји решенија кои би ги забрзале реформските процеси. Коалицијата на ДУИ уште пред да почне средбата ја оцени како погубна за албанците. На јавна сцена денес ќе ни биде демонстрирана моноетничка коалиција чија основна цел е да го преобликува политичкиот модел на државата од мултиетничка во моноетничка демократија, се вели во нивното партиско соопштение. Александар Спасовски, Сител телевизија. Каква политичка тежина има лидерската средба Мицкоски-Филипче, протоколарна или суштинска? Дали може таквата комуникација, формирањето работни групи да донесе сериозни реформски резултати? Што сметаат аналитичарите? Во живо го прашувам Зоран Јаневски. Поделени се мислењата на политичките аналитичари со кои разговарав. За едни, по денешната лидерска средба СДСМ го изгубила приматот на опозицијска партија. За други пак, спорно е што на масата немало представници од албанскиот политички блок. Но како што велат, сепак денешната лидерска средба укажувала на подготвеност за спроведување на реформската агенда. Ставовите на политичките аналитичари ги гледаме во продолжение. Поделени мислења имаат политичките аналитичари по средбата Мицкоски-Филипче. Дел ја гледаат како ново групирање во македонскиот политички блок, за други пак таа е соработка за спроведување на неопходните реформи.
Аналитичарот Благојче Атанасовски смета дека СДСМ го губи приматот на опозиција и се припојува кон власта, а не очекува и ништо од работните групи. Ништо не може да разговараат од проста причина што овие две партии практично наизменично до сега владеа во изминативе 34 години на повеќе партиска демократија во Македонија и тие се така наречените системски партии. Бидејќи после трагичните и ужасните настани во Кочани сите бараат ресет и промена на системот, мислам дека тие што го креира системот се дел од проблемот на тој систем, а не дел од решението како што денеска пробуваат во јавноста после оваа фамозна средба меѓу премиерот и така наречениот лидер на опозицијата. Атанасовски смета дека со тетатет средбата се дефакторизираат албанските политички партии. Аналитичарот Джелал Незири на лидерската гледа како шанса за реализирање на реформската агенда на владата, но вели таа остава сомнеш за координација на една етничка група. Важно е да не се испраќа погрешна порака до јавноста дека станува збор за договор кој што се случува во одреден етнички кампус, во конкретниот случај македонскиот етнички кампус, и кој потоа може да предизвика страх, недоверба, дезинформации кај етничките албанци кои се граѓани на оваа држава и кај кој потоа може да се создава наратив, да се креира наратив кој потоа би подразбирал унифицирање, здружување и на сите политички партии на албанците во една неформална или формална коалиција. Затоа смета Незири потребна е лидерска со присуство и на другите политички партии и сите заедно да придонесат во донесување и спроведување на реформските закони. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Остра дебата на различни теми на релација Мицковски-Апасиев на седницата за пратенички прашања од опозицијата. А не, сега нема да го разрешуваме. Дали тука не гледате елементи на нудење или давање некаква корис? Тоа во правото го викаме до уд дес. Ти дадов за да ми дадеш. Или нашиот турцизам алаш вериш. Ти, обвинителе, нема да го чепкаш Владко Стојковски, овој директоров нашот ВМРО што е, а ја за возврат ке ти го продолжам мандатов. Левица, со овој договор, на 26.11.2024 година купила деловен имот од 409 метри квадратни на Адвокатската улица зад седиштето на зградата на компанијата Ајден, верували или не, за цена од 295.000 евра со ДДВ или просечно квадратот на овој објект во центарот на Скопје е 721 евро согласно овој договор. За какво кривично дело ова е, професоре? Ова е соравија. Што е заедничко меѓу ова и ова? И универзална инвестициона банка. Заедничко е следно. Извршителот Андреа Бунески. Тој е заеднички извршител и за едниот објект и за другиот објект. Ја давате левица, стручно во реторика се вика синдром на дива коза. Или, уште постручно, вербална диареја. Значи, зборувате за се друго правите флека, само за тоа што ве прашав не зборувате. 95 повредени од пожарот во Кочани се уште се на болничко лекување. 15 се во македонски болници, а 80 во странски медицински центри. Денеска во Земјава се враќа пациент од Австрија. Состојбата на тројцата потешко повредени и понатаму е критична, велат здравствените власти. Во Земјава веќе се дојдени тимови од странство кои гледаат со какви просторни услови и опрема располагаат двата центра каде ќе бидат третирани пациентите со изгореници. Инаку со месеци ќе трае и опоравувањето на пациентите во чии органи за дишење се здобиле со изгореници. Да се најдат вистинските виновници за пожарот на модуларната болница во Тетово и обвинителот Коцевски да обнови истрагата, побараа денеска семејствата на загинатите во болницата.
велат дека целата јавност знае за пропустите при изградбата на модуларната, а тоа било потврдено и со германското вештачење, доказ кој бил отфрлен од обвинителството. Бараат вештачењето од германските експерти да се земе предвид како клучен доказ, а на Коцевски му се обратија како сограѓанин од Тетово да сочувствува со нив и да бидат казнети виновниците за смртта на нивните блиски. Денеска пак се одржа ново рочиште во Тетовскиот суд за пожарот во модуларната. Јавните обвинители изнесуваат докази, а се испрашува и вештаците од страна на обвинителството и одбраната. Првоовластениот судски вештак по електротехника Ирфан Шакири пред судот образложи дека останува на фактите изнесени во извештајот. При поставените прашања од обвинителството тој рече дека целокупната постапка за доведување на електричната енергија од трафостаницата до модуларната болница е направена од две неквалификувани лица вработени во клиничката болница. Следните вести во 23 часот, до тогаш останете со програмата на СИТЕЛ.